На Зелениот пазар во Тетово ќе ве пречека голем билборд на кој е испишан вкупниот долг на општината. Овој потег го најави градоначалникот Билјал Касами, ветувајќи транспарентност за граѓаните. 24 милиони 18 222 евра е вкупниот долг кој го наследи новата локална самоуправа. Повеќе од половина, односно над 14 милиони, го направила општината, додека останатиот долг е на јавните претпријатија и на училиштата. Граѓаните сметаат дека треба да знаат каде биле потрошени нивните пари и бараат одговорност. Треба да се каже, како што ги кажуваат цифрите, тогаш и каде. Сите на едно место сигурно не се тие пари. Па треба нормално да има одговорност, ама одговорност е со изгубени. Секако дека треба да има. Новата локална самоуправа ќе спроведува ред и на Зелениот пазар. Уште три дена им даде на дивите продавачи да ја отстранат својата стока од јавните површини. Во спротивно ќе се соочат со законот и ако сакаат да продаваат, тоа треба да го направат на изнајмена тезга во пазарот. Продавачите се согласуваат со одлуката, но бараат подобри услови и решение за земјоделците кои што доаѓаат само на пазарен ден. Пазаров треба да се прошири, повеќе да има простор, па ако треба и ноќе нека продаваат тука, мал е пазарот. Пазар немаме. Треба поголем пазар да има, повеќе место за да ме собере свите внатре да видиме. Ќе влагаме ние внатре кај не можеме да растовариме, овде се растовари побрзо и таму нема никакви услови да влагаме. Ние смо само по четврток. Четврток не можеме да земеме тезга ми. Кај ќе земам тезга, ја една, две недели ќе продаем и готово, ќе завршим. Ние со свое производство, што произведуваме, сами доаѓаме. За нас би требало посебен пијац да има тука. Од понеделник инспекцијата и полицијата ќе вршат постојани контроли. Ваквата акција на локалната самоуправа доаѓа како резултат на блокирањето на тротоарите кои го попречуваат слободното движење на граѓаните и поради нелојалната конкуренција.